Јас сум член на ВМРО-ДПМНЕ. И мене ме интересира мојата партија. Затоа што јас упорно тврдам дека ВМРО како синоним е синоним на македонската државност. Дека ДПМНЕ како акроним е Демократска партија за македонско национално единство. Што значи национално единство? Не значи националистичко единство, не значи етничко единство. Затоа што македонската нација не ја сочинуваат само Македонците. Етнички Македонци. Ја сочинуваат и Албанците, македонските Албанци, македонските Срби, Бугари, Турци, Власи и не знам кои се што живеат овде. И обединувањето национално на Македонците, на македонската нација, ако политичката партија Демократска партија, која има назив Демократска партија, треба тоа да го направи, треба да го направи на идеолошка основа, односно на основата на центродесничарските идеи, односно идеологијата центродесничарска, не крајно десна, проевропска, и онаа за што ВМРО уште при создавањето, историското ВМРО во 1893 година се залагало. А тоа е Македонија европска држава. И држава на сите граѓани, не сме граѓанска држава, не сме етничка држава и по устав сме граѓанска држава.